Hyundai ја представи четвртата генерација на градскиот i20 наменета за Бразил, која, иако ја има истата техничка основа, ќе се разликува од европската верзија во повеќе нешта. Дизајнот е изведен во новиот агле стил на марката со лед светлосни ленти на предниот и задниот дел. Силуетата е благо мускулеста, а косо засечените стакла на задните врати му даваат динамичен изглед. Во споредба со досегашниот модел, порасна во должина за 9 и во височина за 4,5 сантиметри, а меѓуоскиното растојание остана исто. Во внатрешноста, наместо одвоени екрани за дигиталната инструмент табла и мултимедискиот систем, поставени се два дисплеја под заедничко стакло, што дава помодерно чувство на генерално минималистичкото уредување. Бразилските купувачи ќе можат да бираат помеѓу два трицилиндрични мотори со зафатнина од 1 литар, атмосферски со 80 и турбо со 115 коњски сили. Премиерата на европскиот модел, кој ќе се произведува во Турција, се очекува после неколку месеци.